ние советниците, советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата Сојуз Еднината, победивме на овие локални избори. Победивме и обезбедивме мнозинство во Советот на овие локални избори. Затоа ги повикуваме граѓаните повторно во недела масовно да излезат на избори и да го дадат својот глас за кандидатот Андреј Жерновски, за да можеме тој и ние да покажеме дека можат луѓе со чест, достоинство и образ да работат јавни работи. Благодарам.